Добро утро. Денеска си зададов еден предизвик на себе си, пошто ми е многу зафатен и растрчан ден. Јас решив да го споделам тој ден со сите вас. Немам глас уште, само што станав. Утре со Иван заминуваме Струга на неколку дена и нормално денот пред одење некаде на одмор за една жена треба да е хаотичен и напорен. Нема врска, настрана од сите тие очекувања од општеството како треба една жена да изгледа, пошто никогаш не се борам да изгледам како општеството ми налага мене дека треба да изгледам, туку гледам да си правам мерак на мојава душичка. Јеби га, некогаш мојава душичка се совпаѓа со тоа што општеството го вика дека е прифатливо. I don't care. Ништо, во принцип тоа е видеово. Јас се паничам и брзам на сегде, а вие го имате ексклузивното право да го уживате тоа од комоцијата на вашиот дом. Да одиме. Кај знам ја без Иван да наместам нешто? Океј, прво мора доручок, пошто тоа е најбитниот појадок. Не е појадок, оброк во текот на денот. Ама најсериозно си стекнав таква навика. Нигде да не одам недоручкувана и многу ми е полесно заради тоа што ем го имам наранет организмов, ем помалку ме стрви друга храна ако видам некаде, иако не се стрвам многу, можам да кажам дека сум горда на тоа. И не знам, ете, така мора да има трета причина. Заштедувам пари со тоа што не купувам ништо од надвор, туку си припремам доручок дома. Леле, ѓумбер. Да бидам малку искрена, последниве две недели некако го забаталував лимонот на сабајле и грдо ми беше што го забаталувам, а некако не можев да си ја вратам таа навика. Дефинитивно чувствувам промени во организмов, значи не е можно колку помага водава на сабајле. Ти го забрзува метаболизмот скроз, не знам, после секој оброк, онака не се чувствувам подуено во стомаков, него што знам, валјда побрзо ми ја вари храната. Некако прелаганини му влегов на снимањево и кога видов сега колку е сат, сватив дека ако не збрзам со доручек, маф ми е планот. Доручек. Е, сѐ уште остана се помолиме на Господа дека Иван ќе стане после првото будење. Иван, ајде на доручек. Купони за доручек. Не, тоа е ручек. Ау. Устај, сине, мајка зове. Ајде, ајде, денов е за на брзање. Ајде, ајде, немаме време за чекање. Македонија нема време за доручек. Тебе ти е за брзање, шо ја? Е, па ќе си јадеш сам, бе, гојдо. Ја имам 15 минути да го изедам ова и да заминам на тренинг. Треба да јадеш сат, два пред тренинг. Па сме живи и здрави се, а тоа е. Не, чекај, да те снимам за видеото, кај што имам само. Еј, не знаев дека ова има, еј! Не, ау! А стварно на време станав, као рано станав, пред еден сат. Марија ми звони, ја немам време. Ало? Абе, не, не сум од 12:15? Леле. Ги измешав сатите, извини. Ајде, 15 за еден ќе дојдам, па колку стигнеме толку. Ја не знам дека е вторник, јас сабота си го доживувам. Вчера им викам на Вакуслим, ајде убав викенд. Понеделник беше вчера. Уствари сега имам време до 15 за еден. Цел сат. Ете, Иван, јадам 2 сати пред тренинг. Супер почеток, нич не е стресно, имаме време, не се брзаме. Фала, Иван, што си паркирал под сенка. Следи ги стрелките за 10 години среќа. Продолжи да ги следиш стрелките за 10 години среќа. Пва, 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 30 години среќа. Толку? Не, не, не. 40. Може 40 години среќа. Кај го има ова, бе? Кај каснам, кај кривам, уште пак термин ми најдуваш. Како реков, кој што сака да вежба, секогаш ќе се најде место. Кој што не знам кај да одам со раце, да друго местите. Дај ластик на раце. Опа, ластик на раце. А, ова вакво е. Прв пат гледам вакво нешто. Леле, прв пат вежбам со нешто вакво. Прејако ми е. Чекај, уште 10 секунди имаш, не знам дали ќе биде. Прејако ми е дека ново. Добро. Не ги потценувај кецовиве. Океј. Ќе работиш. Зависи што ќе работам. Не ги потценувај. Идеме кругчиња. А, сега нема да ги спуштам рацете, стомај. Да, наназад. Кратки, одлично ги правиш, супер е. И сега уште една, идеме горе-доле, кратки. Стегни го тепчето, кратки, горе-доле, супер. Ајде, добре, да. Ту, зајнив одма. Океј, стомак? Да. Добро, толку? Да. Браво, добре. Значи, јас шо убаво си имав испланирано, таман тренинг, после тренинг одам дома да се истуширам, па после туширање таман одам на трепки. Какво црно туширање. Си изназедов парфеми и дезодоранси сега и трчам на трепки. Ќе стигнеш на време и на крај паркинг ќе те сјебе, бе. 5 минути на паркинг изгубив. Еве го виновникот за моите убави трепки. Ај. Ќе ги обновиме мој, ќе ги... Многу надежно не. Да бидам искрена, последнава недела знаев да си ги чачкам, да си ги трлјам. Добро, не знам, го прави тоа, зашто веќе ти се пораснати. Да речам дека се пораснати, да. Сега доаѓа лепењето, не знам кај да гледам, што да правам, чудно ми е. Така само отвориме. Нижи си сега, само да видам. Значи, сега нема отварање очи. Сега ќе спиеш малце. Ако ќе ми дојде убаво после тренинг. Ова се трепките. Ова се трепките? Сега ќе правиме снопче. Ајде, сега ближи. Мал апдејт, да видиме до кај сме. Мислам, при крај сме. Вие да видите, ја не гледам. Чекај да ги фокусирам тука трепчињата. Би трепнала, ама не можам. Да, не можеш да трепнеш. А тргнав и сватив дека ми се затворени очите. Да се зачешламе пред искачање. Многу е смирувачко чешлањево, инаку. После има финално чешлање. Аха, ова беше генерално проба. Опс, те пече нешто? Не, подотвори само малку. Па да, те видов. Сори. Не, нема врска, мене не ми смета, него за да не почне да те пече, нели, дека се досушува лепакот. Може да отворам сега? Да, слободно. Чекај, светло ми е, ништо не гледам. I love it. Ајде да се чекај тука. Сега. Стој да се дирнам. Леле! Стварно го нежно. Отвори. Ми плакна окчето. Трепче по трепче, пеперутче. Баш. Епа. Exit, way out. Толку беше. Чао. Чао. Фала за најубавите трепки. Не бјути инфлуенсерка. Така се мачка со блека пред да излегува од дома. Пошто толку се разбирам во цел тој скинкер свет. Помош. Валјда и ова е подобро него ли ништо на жештините од сонцето, така? Ту сам купачи да си земам, мислам, окей, е складно. Таман ќе мирисаш таму на плажа. Да, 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 може ќе привлечем муштери, може мирисам на плажа. Супер оди. Супер на патики? Да. Супер оди. Таман е, за на плажа, на патики. Shake that ass. Shake that booty. Тука на плажа се препати. Види сега како се прави шпионажа. И сега си ја проверуваш снимката. Ништо не бара снимката. Абе, топ се. Што си секси. Види, види, види. Вријам. Купачи имам, плажа немам. Аџанак, баџанак. Кике, дефинитивно мора да ги земеш, ги исплати. Си означив територија. Ми нема тука на излог. Уствари, првиот пат кога се видов на таква на излог. Како бе на излог? Таква менекин ти направиле кукла? Да, Кике, да, да, цветче, менекин? Зашто менекин? Правда за жените да се вика тоа во менекин. Да, бе, во менекин. Беше во Џамбо, одиме со Иван, јас се уплашив сама од себе. Ми беше многу чудно и страв ми беше да си се приближам онака face to face, да си направам муабет со себе. Иван, трепкиве, јас треба 24 часа да не ги воденам. Јас жива вода се направив. После паѓале, па паѓа. Не, окей сум, не паѓа. Ќе ги тестираме во... Во? Струга. Не, во фонтана, Кике, сега. Кај што ќе ги тестираме и купачите. Ти го се тушира. Дај мој купачи да ги тестира. Големи да не му бидат ми е. Па во една корпа може да ги собере. Големи се корпите. Не се големи корпите. Таман се за едно пиле. Кике, за на тебе ти се големи корпите. Не ми се бе, точен број си земав. Леле, дај бе, прекини. Корпата е поголема од мојата рака. Шуплини. Кај знаеш дека корпата е поголема од твојата рака? Да ги запереме малце сега, кој знае таму ги пробувале во тоа сооблекувалната. Баби. Леле, немој, те молам. Не, не, Иван, Иван. Заперам малце. Не. Иван. Ти ги перам купачите, шо плачеш? Ваква жена домаќинка. Сама си ги переш, нај, спери си ги. Своите ќе си ги перам. Се вративме дома на краток снек сешн со сопруг и кофи. Како снимам како тетка на Фейсбук. Еве, тука кафе, кафе, банана, peanut butter, тука сопруг, супер, цвеќе. Видовте ли? Видовте? Ајде сега, постирај го на Фейсбук да ти ставам лајк. Ми се стемнува кога ќе ми текне уште шо се треба да направам денеска. Не, касно се стемнува денес. Имам кафе со стевија. И твоето го направи со стевија? Дали ви се верува? Не, не, не ми се верува. Цвеќиња, бамбуси, драги бонсаи. Јас пијам кафе со стевија. Ова е моето? Тоест двете се сега со стевија, нема тука мое, твое. Ова има поише млеко. Нареден чекор е тоа со помалку млеко да пиеш кафе. Да, бе, дај, после ќе, значи, ќе апстинирам од шеќер, па апстинирам од млеко, па од масти, па на крај од воздух. Не апстинирам. Види, у принцип, тоа се дешава со сечи живот. Oh, на крајот се апстинира последно и од воздух. И пак сум во трчање, џабе се искапив. Пробувам да ги скубнам последните минути што ги имам пред да излезам, пошто не можам да постигнам се. Наредно кај што треба да одам е на депилација. Најчесто сте го слушнале ова како депилација на интима, депилација таму доле, депилација на препони, ама знаеш и малку повнатре. Ама на мојов канал комотно може да биде кажано и како депилација на пичка. Не е можно колку е потешко да си жена и на колку многу повеќе работи треба да мислиш. Пола ден помина, а се уморив и до пола сум со спремање. Ама ја, освен што сум на депилација, сум и на нокти и сега сватив дека не ги одбрав финалните нокти што сакам да ги направам. Фак, као имам уште десетина минути и морам да излезам и реков, ај на брзина да се искубам веги, ама очигледно ни едното ќе го завршам, ни другото, порно земам да бирам нокти. Страшно е колку ми иритираат сите овие girly things, припремања и депилации и процесот на личење на жен. Не можам да направам вакви личење на жена. Не е дека го правам ова јас за мажите или за општеството или за било шо. Убаво е и стварно ми е мерак да си заличам на нешто поубаво некогаш, ама факт е дека е мачен цел тој процес и немам желба да го правам толку често, пошто е мачен, значи буквално дури ја кубам еднава веѓа, другава веѓа пораснала пак. Не е фер, не е фер колку брзо растат влакна, зошто имаме влакна, зошто мора да растат влакна, аман. Добро, треба и да возам, и колата е жешка и надвор е спарно. Ајде со водена коса надвор. После оп, настина девојчето. Шо бе настина, пеколе надвор, кај ќе настинам? Ова е Ирена, и ова е жената што е задолжена за сите мои најаки нокти. Пример, овие, со кои што со тешко срце сега ќе се збогувам. Ми го нацрта Майкл на нок. На ноктите ми пишува "That's what she said". И сега ми го отвори моето тоа пакетче. Неодлучна жена. Значи, палецов да го правиме вака еднобоен? Да. Добро, и овие исто да си останат. Затоа што, пример, текстов тука не мора, може очиња да му ставиме на ова да биде такво. Ко човече. Може, може. А дали истава нијанса оваа би ја искористиле, пример, за овој внатрешен слој под кората, за да не дречи многу? Па нема да дречи многу. А на палецов тогаш вакво? Имаме, немаме? Палецот нели ќе биде цел ваков? Па да, може таков. Малце е по-ментесто ова. Ментесто. Мента. Оваа највеќе се совпаѓа. Да. Ајде, мајко. Чао, мајко! Чао. Чао. Најтешкиот процес е стално овој. Мислам, за мене најтежок, дури ги бираме боите, за тебе цртањето, знам. Не, бе, шо? Уствари ти си научена. Научена сум со тебе. Шо се ти немам барано да ми направиш? Потенко четкиче, ја од ова немам видено. По ликовно немав олку тенки четки. Ама, да бидам искрена, мајка ми црташе по ликовно, не цртав јас, така да. Ајде да го оживееме сега авокадото. Леле, со четкичката го оформи окото. Сега му стане смајли. Пријатно. Ла-ла! Вака некако, не знам како се сликаа, но прекрасни се. Thank you! Кај си бе, Настески? Ете, дилер на работи од Германија, кој што има да порача. DM Настевски на Инстаграм, шитка ствари од Германија, поволно. И ги носи до Македонија. Да, да, free cargo. Може. Дај си цена, не работи за без пари, не биди смотан, никој не работи за без пари на денешницава. Значи, ќе бидам краток и јасен. На килажа работиме, значи, зависи колку што порачаш. Мудро. 100 евра грамот. 100 евра грам! Шо стори, бе, пријател? Треба поисплатливо да ни биде ова, не по... Пријатели сме, зато 150, иначе 100 евра. Аха. Со вакви пријатели не ми треба непријатели. Домаќинлакот не смее да пати. Океј, пати ако си неспособен. Зашто не си седнеш? Пошто е далеко. Домаќинлукот не смее да пати парту. Океј, овој дел од домаќинлукот денес патеше. Ова ни е ручек. Ручек. Домаќинлукот не смее да пати, домаќинлукот. Кој дел, кој дел? Трети дел, трети. Со Рамбо е овој. Сиквел. Леси се враќа кучи, четврти дел. Пас. А, заборавив дека е проследено со петка. Се изгубив. Ајде, барем мажот во куќата заработува пари. Ти с домаќинските работи таму среди, ајде. I need you to hold on. Heaven is a place not too far away. Здраво! Здраво, Ивчики! Здраво! Хај! Ајде да не настинеме. Ајде ручекот, жено! Овој веб треба да се нахрани, две видеа направил денес. Повели, домаќине? Абе, сега дојди да те тепам. Тазе ручек, не, немојте, молам. Да имав мајца, флеки ќе имав. Сакаш ли да видиш шестиот дел од домаќинлукот не смее да пати? Валјда до шести стигнавме. Тада! Браво. Па мора некако да се цедат и сушат. Браво, да заличи терасава на лето. Да заличи ко да живееме на плажа и еве, сега и секој ден, да, да, да. Упс. Сега јас и моето авокадо ќе седнеме да ручаме. Многу авокада се. Цела си авокадеста. Пази, пази. Авокадо. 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 Авокардио. Кадо. Кадо. Одамна немаме купено авокадо. Ти купи си авокадо, јас имам авокадо, авокадо. И за крај, Иван, ни остана пакувањето. А ние уште не сме распаковани од претходното патување. Добро, значи пола работа завршена. Супер. Абе, Кики, ќе го завршуваш некад видео? Да. Кога? Сега. Ме шокира. Инсерт шокира, шокира.